Споменавме на почетокот на денешното издание на Македонија наутро дека Сојузот на синдикати по повод денешниот ден организира голем протест кој што започнува во 11 часот од пред работничкиот дом, ќе се оди до Стопанската комора и влада. Тоа е релацијата. Кога станува збор за работниците и борбата за нивните права, со сигурност можеме да кажеме дека француските се едни од најбескомпромисните кога станува збор за правата и нивното остварување. Француските улици паметат сериозни и бројни масовни протести во кои што работниците излегувале и гласно се бореле за она што им следува. Што ќе се случува во текот на денешниот ден токму во Франција? Информација добиваме од колегата Тони Гламчевски, кој што го имаме на Скайп ова утро. Тони, добро утро и благодариме за позитивниот одговор за разговор денеска во Македонија наутро. Добро утро, Кристина, добро утро на гледачите на Македонија наутро и журната екипа на македонската телевизија, кој што исто така работно за 1 мај, денот на трудот и на кој што се празнува во Франција од 1889 година, како што подсетивте. Денеска Франција е навистина во малку поинаква ситуација во споредба со минатата година, кога на улиците имавме околу 2,2 милиони французи кои што протестираа против реформата на пензискиот систем. За денеска мобилизацијата се најавува многу помала во споредба со минатата година. Инаку мало историско подсетување на прославата на 1 мај во Франција, иако беше одлучено, како што реков, во 1889 година да се слави од меѓународната интернационала, комунистичката интернационала, сепак во 1891 година имаше првите помасовни протести, на кои што се бараше со часовна работна недела, инаку Франција до тогаш нарекуваше како што може тие што имаат читано жерминал, значи работа од вајле до вечер без никакви права. И само 1919 година беше прогласена таа 8-часовна работна недела. 1 мај официјално се празнува, малку интересно се каже, од 1941 година, од режимот на Виши, кој што соработуваше и со окупаторите, но како државен празник е прогласен само од 1948 година, од кога официјално се празнува и французите не работат на овој ден. И ти дека и по старата, но и по новата историја ја памети револуцијата на француските работници низ годиниве и борбата за поголеми права. Последниот протест ќе се навратаме една година наназад со последниот протест кога милиони французи беа на улиците, бараа да се стопира реформата во пензискиот систем, што не им успеа, но затоа година подоцна ја казнуваат и француската влада. Се разбира, мобилизацијата беше голема, кој што не беше запаметена. Некои мислеа дека синдикалните движења се мртви, бидејќи ги нема тие големи фабрики, тие големи масовни протести што ги имаше работниците, посебно на рударите, како овде ние што се наоѓаме во Лорен, кој што ја потресува Франција во 70-тите и 80-тите години. Иако ова мобилизација и најголемиот број од французите, без разлика дали се работници или службеници, беа против пензиските реформи, владата на Макрон насила ја протурка таа реформа, што денес на некој начин му се свети. И како што рече еден од Бруно Мартинес, еден од поранешните лидери на СЖТ, кој што сега работи во една банка, интересно, како службеник во таа банка, рече дека тоа што се случува сега, Макрон ги турка французите во рацете на крајната десница во Националниот фронт. Бидејќи треба да се знае дека за еден месец и овде во Франција и во Европа се гласа за европските избори, но французите ќе гласаат многу повеќе против политиката на Макрон, отколку против Европа. Давајќи му го својот глас пред се на националниот собир, поранешниот национален фронт на Марин Ле Пен. Барањата на работниците се и понатаму исти, ќе бараат повеќе заштита од Европа. Во моментов, може би, во Франција сигурно знаете дека е преминена 35 часовна работна недела уште од почетокот на 2000 година, некаде кога беше владата на Жоспен, многу критикувана дека со тоа французите многу помалку ќе работат, а всушност нивната продуктивност не се намали. Сега
се оди на еден друг начин и интересно да се каже дека една од најголемите компании во светот, кој што се уште се смета и како приватна компанија, бидејќи таа е собственост на семејството Мишелин со седиште во Клермон-Феран, одлучи непосредно пред околу еден месец на работниците да не им дава минимална плата, туку да им дава достојна плата, која што ќе им овозможи на сите вработени, во зависност каде живеат, во која држава живеат, нешто повеќе од таа минимална плата, кој што ќе им дозволи да можат да плаќаат својата кирија за становите, да можат да ги школуваат децата и да штедат и да имаат свој собствен дом. Тоа значи еден голем напредок од страна на оваа компанија. Многу синдикати се надеваат дека и другите компании ќе го земат примерот од Мишелини и така ќе ги зголемат платите на своите вработени. Тони, добро, во кои се сегменти преку протести француските работници ги бараат своите права низ годините и во што успеа? Па се поставува и прашањето колку се почитуваат работниците во Франција. Вработниците, кој што реков, првиот голем успех им беше преминувањето на 8-часовна работна недела, а потоа барањето на синдикатите беа слушнати, сега е на 8-часовна работен ден, се извинувам, а после тоа се премина на 35-часовна работна недела. Сега работниците бараат поголема заштита. Пред малку реков дека владата не го испочитува мислењето на французите и премина на реформа на пензискиот систем со продолжување на годините за да потребни на старосната граница за заминување во пензија. И јас се наоѓам наспроти железничката станица овде во Нанси, но железничарите успеа на друг начин, со итрост и со преговори со компанијата, да заминат 18 месеци, може да заминат пред време во пензија од старосната граница, со тоа што компанијата ќе им ги плаќа своите нивните давачки и се што е потребно за тие 18 месеци, значи цела плата, со сите давачки, така да можат да заминат со полн пензиски стаж. Значи, синдикатите се борат цело време. Во моментов главната борба е да се има подостоен подостојни работни услови, поголеми плати, со намалување на воземирувањето на работното место, бидејќи тоа е нов тренд. И тоа се некои од успесите што ги имаат забележено француските синдикати во последно време. И како што рековте на почетокот од разговорот, кога нивните барања не се исполнети, француските работници знаат да излезат на улица, посебно тие кои што можат да ги блокираат улиците и да изнудат од владата или од работодавачите попуштање. Последниот пример беше со контролорите на летовите во Франција, кои што најавија еднодневен штрајк со можност за блокирање на Олимписките игри и веднаш нивната плата беше зголемена. Еве најавуваат дека и банките ги зголемуваат платите за 1,9% за сите вработени, што се значи кога синдикатите се мобилизираат, можат да се постигнат победи за работниците или пак за вработените. Уште еден важен сегмент сакам да отвориме, Тони. Колку законската регулатива има ветер во грб во однос на заштитата на работничките права? Кај нас исто така имаме закон кој што е одлично напишан на хартија, спроведувањето во пракса како и секогаш каска. Колку работодавачите во Франција се плашат, условно кажано, од своите вработени во поглед на тоа дека ако пријават имаат заштита и таа истата нема да биде заташкана или ставена некаде во фиока. Во Франција, за разлика од во Македонија, постои посебен суд Прудом, кој што се избира дел од работодавачите, дел од синдикатите и се разбира има државата своји представници кои што всушност се занимаваат со сите спорови кои ќе може да се појават меѓу вработените и работодавачите. Тоа е еден суд кој што навистина ги заштитува работничките права и правата на вработените, бидејќи не може да зборуваме само за работниците. На некој начин работодавачите се плашат кога ќе се најдат пред тој суд и често се обидуваат да најдат некој договор со вработените, кои што во тоа судење се застапувани и од адвокати, но сепак и од представници на синдикатот. Синдикалистите, како што исто кај нас и во Македонија, се заштитени со францускиот закон, така да еден синдикалист не може да биде отпуштен од работа заради тоа што ги истакнал барањето на своите
вработени. Законот посебно ги заштитува вработените во јавните функции, односно во ние што велиме администрацијата, односно функционерите. Овде се во Франција се велат функционери, не се избрани, туку се тие што работат во јавната администрација. Една од последните намери на француската влада е да се дозволи отпуштање од работа, како што тоа е можно во приватните компании, но веднаш тоа најде на отпор во француската јавност и се разбира во синдикатите кои што се доста мојчини во јавната администрација, посебно во образованието. Инаку интересно се каже дека во Франција полицијата иако има своји синдикати или пак армијата кој што нема синдикати, немаат право да демонстрираат. Но и сепак тоа се случуваше во последно време да се појави па дури и полицијата да протестира за барање, за зголемување на своите права. Тони, ајде да искоментирам уште нешто. Политиката, поточно крајната десница, си го присвојува празникот за своји цели. Тие слават француската национална хероина Јованка Орлеанка, но она што е интересно е тоа што таа кога се родила, таа не била французинка. Точно, Јованка Орлеанка е родена недалеку од Нанси во Дореми, или сега е преименувано во Дореми ла Пусел, и денеска таму ќе се најдат приврзаниците на политичката партија Реконкет, крајната десница, која што на европските избори е предводи внуката на Жан-Мари Ле Пен, Марион Маршал, која што е внука од сестра на Мари Ле Пен, значи цела династија, кој што повторно се враќа на историското место каде што од 1978 година Жан-Мари Ле Пен ја прославуваше Јованка Орлеанка. Од минатата година неговата ќерка, која што е сега во националниот собир, не знам дали не следат нашите гледачи, одлучија да не ја одбележуваат Јованка Орлеанка на 1 мај, туку на некој друг датум, бидејќи добар дел од работниците преминаја да гласаат за Националниот фронт, на некој начин да се смири, бидејќи таа сака малку да се оддели од наследството на својот татко. Но нејзината внука Марион Маршал денес ќе се најде во Дореми ла Пусел, каде што ќе ја одбележува Јованка Орлеанка, кој што воопшто нема врска, бидејќи со сега како француска национална јунакиња, кој што работеше на обединувањето на Франција. Интересно дека на времето кога таа беше родена и кога се залагаше за обединување на француското кралство, таа воопшто не беше французика, бидејќи живееше во војводството во Лорен. Така да малку историјата е доста интересна и како се размислува и како Националниот фронт некој пат може да ги освои некои национални теми, национални јунаци за да ги представи во јавноста. Инаку денешните протести полицијата ставува дека можат да добијат и политички карактер со оглед на мобилизацијата на студентите за настаните што се во Блискиот Исток, пропалестински манифестации можат да дојдат и се најавува мобилизација на крајната левица, а можно и на крајната десница, посебно на маргините на демонстрациите што ќе видат во Париз, кои што започнуваат попладнево во 14 часот по традиција од площадот на Републиката до площадот на нацијата, а додека во другите француски градови дефилејата ќе видат изутринава или во 10 часот или во 10:30 часот. Што велат првичните најави, колку милиони французи ќе излезат денеска на улиците? Претпоставувам дека, спомна, можно е да добијат помасовен карактер. Полицијата, претпоставувам, ќе треба да биде многу повнимателна, бидејќи неколку пати беше обвинувана за бруталност. Француската полиција во последно време често обвинувана за бруталност и беа како нешто што се случува и во Соединетите американски држави. Според полициски извори денеска не се очекува нека има голема мобилизација, тоа е сигурно, бидејќи ви гледате времето исто сончево, барем во утринските часови, иако за попладне се најавуваат силни поројни дождови и грмежи, но мобилизацијата би требало да биде некаде околу 150 до 200.000 французи кои што ќе се најдат на улиците, што не е многу, бидејќи минатата година беа над 2 милиони, но ништо не е исклучено, никој не знае како ќе реагираат самите французи, бидејќи повикот за мобилизација е испратен од сите синдикати. Разбира, тука се и политичките партии од левицата кои што повикуваат на протести, се пред за зголемување на платите за една поголема за Европа кој што заштитува, така да мобилизацијата сигурно дека ќе биде голема. Нема да има пикници како се практикува кај нас, но пред се ќе видат на улиците со своите со своите плакати, со своите побарувања, со своите знамиња, така да и синдикатите ќе ги истакнат своите барања пред европските избори
односно за една поголема заштита на работниците на европско ниво. Еве, тоа би било можеби интересно за овој 1. мај во Франција. А ние видеоматеријал и информација ќе добиеме од тебе, бидејќи ги следиш и денешните првомајски протести. Благодарам, Тони, за вклучувањето во Македонија наутро. Благодарам и убав празник. Убав ден посакуваме и ние.